Прилепските дуќанџии се собра во една интересна хуманитарна мисија насловена како Послеработно дружење, каде што треба да соберат финансиски средства за 14 годишната плепчанка Сара Шошевска, која што боледува од тумор на мозокот. Со нас тука се двајцата иницијатори на ова акција, Крешимир Здравевски и Ивица Јолевски. Ивица Јолевски. Крешимир, како дојде до идеја за организирање на ова хуманитарна акција? Вака, пред се да ви изразам благодарност на вашата медиумска куќа и на сите медиуми кои дадоа поддршка за да го масоми во овој настан. Значи, конкретно иницијативата покрена од мојот колега дуќанџија Ивица, кој е собственик на бутик во Старава чаршија, ми даде за идеја, притекна во помош, ја анимиравме цела чаршија, значи сите наши пријатели, познаници, колеги, да ни помогнат во оваа организација и буквално во 24 часа сето ова го организиравме и се надевам дека денеска ќе имаме голем одзив од нашите колеги, пријатели, клиенти и дека колку што можеме повеќе ќе собериме средства да ја помогнеме на Саричка да го преброди и овој животен пат со оваа операција која е потребна да се направи во Турција. Ова послеработно дружење е предвидено тука во кафе Бар Вирус. Колку средства, колку проценти од прометот ќе биде дониран во хуманитарни цели? Така, значи послеработно во чаршиско дружење е предвидено во кафе Бар Вирус, значи 30% од направениот промет од нас како гости овде, кафе Вирус ќе ги донира за Сара, благодарно за кафе Вирус. Ќе имаме соодветни места кутии исто овде во кафичот, каде што ќе може директно се донират пари, во моментов ќе може исто да се продолжи се донира на телефонските броеви и на жиросметките. Воедно сакам да изразам благодарност и до Макспринт кој несебично секоја наша и занечиска и чаршиска акција ја поддржува, тие ни помогнаа во изработка на печатените флаери и постери. Да изразам благодарност до сите кои ни помогнаа во делење на флаерите, што е многу битно, значи со тоа да се обавестат луѓето. И тоа е, мислам дека ќе собериме еден дел средства и ќе продолжиме веднаш после ова со наредна акција, пошто не се само овие 8.000 евра потребни, ќе требаат многу повеќе средства за лекување. Дали ова е како дуќанџи, како есна во Прилеп прва ваква хуманитарна акција која што организирате или имате и претходно организирана? Конкретно кога се работи за спасување на нечи живот е прва и нема да биде последна. Досега сме правиле, вие како медиуми не пратите, значи за изградба на цркви и манастири. Сега е прв пат ова и од сега понатаму сите наши хуманитарни акции ќе ги насочуваме кон помагање во поглед на спасување на човечки животи и задржување на нечие здравје. Се надеваме дека ќе настојуваме всушност ова да ни стане традиција и то брза, неколку пати годишно да се одвива од страна на чаршијата и дуќанџите во Прилеп и тие средства парични од сите тие настани и акции ќе бидат донирани за оне на кого во моментот му е најмногу потребно. Ивица, идејата потекна од тебе, еве да ни кажеш како дојде до идеја. Значи идејата дојде чисто, да речем, хумано од моја страна. Бев известен, значи, на Facebook. Видов дека навистина се потребни средства за да се донираат на девојче кој треба да се прави операција. И во разговор со Крешимир дојдовме до заклучок дека навистина треба да направиме на иницијатива колку што е можно повеќе да се соберат средства. Средствата значи се потребни за лекување на Сара, која што 3 пати е оперирана во Скопје и ова е 4-та нејзина операција која треба да се изведи во клиниката во Турција во Аџибаден. Прецизна операција која што се надеваме и докторите гарантираат дека се ќе биде во ред и овај период од животот, значи овој тежок период за Сара да го преброди и навистина ние да имаме еден мал удел во тоа што имаме замислено да го направиме. Се надевате ли дека прилепчани се доволно хумани да соберат овие средства? Се надеваме дека се хумани, или тоа на крајот ќе се види. Како течеше целата организација? Цела организација течеше навистина многу брзо. Како што кажа Крешимир, значи буквално во 24 часа. Значи сето тоа се иницијативата ја имавне, значи тоа беше наша иницијатива.
одма испечативне флаери, одма испечативне плакати, беа значи поделени старата чаршија, значи низ сите дуќани беа поделени, беа информирани големите фирми, значи сето значи во 2 дена се организира. Сега ќе видиме колкав ќе биде ефектот. Значи, уште еднаш да се подсетиме, оваа хуманитарна акција на прилепските дуќанџи е наменета за 14 годишната Сара Шошевска од Прилеп, која што боледува од тумор на мозокот. Инаку Сара досега е оперирана 3 пати во Скопје, но сепак е потребна уште една операција која што треба да се изврши во клиниката Аџибадем или во Истанбул или во Белград. За сите оние граѓани кои што сакаат да донираат средството, може да го направат и на телефонските броеви 077 143 463, 075 143 463 и 070 143 113.